Тапка во место изградбата на дом за стари лица во Кочани. Иако проектот е изработен пред 8 години и со изградба требаше да започне лани, Министерството за труд и социјална политика во последен момент реши да го промени планот. Поради недостаток на финансиски средства, ја услови општина Кочани, доколку сакаат пари, да го намалат капацитетот. Кога отидовме со таквиот изменет проект, да добиеме барање со кое треба капацитетот од 150 легла да го ревидираме на скоро една третина од проектот. Луѓето од трета доба се повеќе стравуваат за тоа кој ќе ги чува. За две децении од Кочани се имаат иселено 6500 жители. И има потреба, и тоа голема потреба. Нема заинтересирани, кога нема млади кој да ги чува, што ќе прават? Младите си одат, ние остануваме старите, остава, но нема никој да не гледа. Ама у нашата држава е многу тешко. Па очекуваме, се очекуваме, ама не бива ништо. И додека државата не може да обезбеди пари за изградба на старечки дом, за да не пропадне проектот, се разгледува и опцијата истиот да се даде на приватни инвеститори. Дури сме спремни и за евентуален приватен инвеститор кој би сакал да инвестира во тој правец и во таков капацитет, да му излеземе во пресрет и да ја ставиме парцелата на продажба. Единствен дом за стари лица во истокот има само во Берово, а според податоците, дури 70% од станарите се родители на иселеници. Статистиката покажува дека населението ни старее. За разлика од пред две децении, сега во државата живеат скоро 140.000 повеќе луѓе над 60 години.